Врнежите од дожд и снег кои го зафатија регионот на сливните подрачја на акумулациите Калиманци, Градче и Мавровица ги зголемија водотеците и го забрзаа нивното полнење. Вообичаено најзначајна е состојбата со Калиманци, во која моментално се измерени 77 милиони кубици акумулирана вода, што е за околу 40 милиони помалку од максималниот капацитет. Меѓутоа, со оглед на фактот дека до почетокот на наводнителната сезона преостануваат два месеци, за очекување е дека може да се акумулираат оптимални количини за успешна наводнителна сезона. Во вештачкото езеро Градче се акумулирани максимални 2 милиони и 100 илјади метри кубни вода, а во Мавровица 1 милион и 600 илјади кубици. Ваквите податоци велат дека состојбата во споредба со лани е многу подобра, па затоа и деталниот план за наводнување сѐ уште не е завршен, иако се очекува во наредните десетина дена да биде изготвен. Штом ќе се случи тоа, веднаш ќе бидат известени водокорисниците на кои места, односно полиња, ќе има проширување на површините со ориз. Од аспект на евентуално излевање на реките, засега нема опасност од поплави, но ситуацијата будно се следи.